Тошe, како е чувството да бидеш специјален гостин во една ваква реклама? Па, навистина е чест и посебно со компанијата која што соработуваме. Дистрибуцијата навистина големи професионалци дечки, Нора исто голем професионалец, така едно големо искуство за мене. Мислам дека се пронајдов овде. Каде ваква ваша идеја за еден Cosmo Hair Shop да се рекламира на овој начин? Па, сакавме да дигнеме свеста за козметиката на малце повисоко ниво и да го прикажеме тоа како што се покажува во другите останатите земји. Па и затоа и решивме на тој чин, ги најдов, нели, ги земавме Тоше Зафиров да ја покажа моќта на нашите производи и Елеонора, која ја покажува убавината на производите што ја нудат, ги склопивме во едно и излезе навистина фантастична реклама. Да, ова е моја прва официјална високобуџетна реклама, благодарение на Амел. Искрено да ви кажам, презадоволна сум од соработката, од производите, што е најбитно, а и од рекламата. А мислам дека кај нас во Македонија нема поубава од неа. Моментално една од најбараните модели во Македонија. И мислам дека ова треба да го кажеме на сите, дека Милковиќ одби да се врати во задруга поради нашата реклама.